Ние бевме првите ученици кои почнавме да учиме на македонски мајчин јазик и почна Василко нормално да не запишува по име и презиме и кога дојде рече сега ти си Дамјановски, а не Дамјанович. Така да беше воскитот беше многу голем затоа што учиме на македонски мајчин јазик. Од излагањето на учителот Василко Ристевски, од сега ќе се поздравуваме на македонски добро утро и добар ден, а неговото доваѓање во училницата беше неговиот поздрав кон нас смрт на фашизмот, а ние како ученици оно што се викат хорски едногласно го отпозарвувавме со слобода на народот. И кога ни кажа, драги деца, од денеска натака ќе учиме на свој мајчин јазик. Немат повише да учите на српски јазик, немат повише да ве учат српски даскали. Сега сме слободни, ќе живееме слободно и ќе учиме на нашиот свој мајчин јазик. Дома не пречака со голема радост нашите родители и толку им беше кеф што сме почнале да учиме првпат, да учат нивните деца првпат по македонски јазик.